Почитувани, епидемијата ескалира, бројот на заболени се зголемува, бројот на згаснати животи се зголемува поради неспособноста на СДСМ. Бројот на заболени од коронавирусот надмина 10.000, а бројот на починати се движи кон 500. Наместо работа со цел да се постигне тренд на намалување на бројката на новозаразени, поитаа да се радуваат на тоа што четири дена бројката на новозаболени беше под 10% од бројот на тестирани лица. Секој сака тренд на намалување на новозаболени, на стабилизирање на ситуацијата, но за тоа треба да се работи. Дека нема потреба од радување покажуваат бројките. За жал, последната бројка на новозаразени во едно деноноќие повторно покажа дека бројот на новозаболени е повеќе од 10% од бројот на тестирани лица. А болеста се појавува и во оние помали места, каде ја немаше, а и во дел од поголемите градови бројот расте. На пример, Битола, град со релативно малку заболени, станува лидер во регионот со активни случаи заразени со ковид-19. За само две недели бројот порасна повеќе од двојно и вкупниот број е 114 лица позитивни, од кои 60 се активни. Но за надлежните сѐ е под контрола, иако не знаат дали е ова пик на првиот бран или втор бран, не ги знаат кластерите, не ги знаат изворите, не знаат што да преземат и како да настапат. Во меѓувреме, граѓаните страдаат, секој се снаоѓа како знае и умее, а често нема термини за испитување, па оние кои можат одат приватно да се тестираат, а што со оние кои не можат да го сторат тоа? Наместо дел од решението, станаа дел од проблемот. Наместо решенија и креирање здравствена политика, се фрлија на политиканство кое е недозволиво. Ако не знаат што да прават, има кој знае. Ви благодарам.